Советот на Обштина Кочани на 13-тата седница расправаше за единствената точка од дневниот ред усвојување на статутот на новоформираното заедничко јавно предпријатие Пониква КП Кочани. Со мнозинство гласови беше усвоен статутот на заедничкото јавно предпријатие Пониква КП Кочани и со тоа се завршени законските обврски за негово формирање. Новоформираното предпријатие ќе управува со постојниот ски центар на Пониква. Една од приоритетните дејности ќе биде и организирањето превоз на патници до и од Пониква. Заедничкото јавно предпријатие Пониква КП Кочани се очекува да започне со работа со седиште во Кочани, со 5 мина вработени од кои тројца од Кочани и двајца од Пробишти. Трошоците за негово работење ќе се покриваат со пари од собствените приходи, подеднакво од буџетите на Кочани и Пробишти, како и од донации, спонзорства и од други извори.